Како е да се биде денеска на теренот во Јане Сандански после ете завршување на еден ваков дел од кариерата во редовите на Вардар? Многу е емотивно, мислам, многу суза сме веќе исплакале, така да тоа е тоа. Идемо од други клубове, Вардар ќе нам увек остат у лепим успоменама. Захвални сме за све што сме добиле и поддршку и све у Македонија. Така да идемо со дигнутим главама кучама. Мене е жал што у Скопје нисмо донеле титул, али тоа е спорт. Ми се мораме осеќат као победнице и крену дали. Што е оно што ќе не достига на Вардар? Од Скопје, од Вардар, се тоа што беше минатите години? Па, недостае титула, тоа е едино што недостае у ЖРК. Со какви спомени се заминуваш? Веќе сам рекла, било нам е лепо у Скопје, увек ќе имат лепе успомене на Македонија, на це овај народ кој нас е 4-5 година подржавао и све најубаво. Има ли некој дел можеби од Скопје, некој надпревар по себе, ете на кој што онака ќе се сеќаваш најмногу? Па многу има утакмица кои се пустиле јаке емоции на нас, али најјака е сигурно ова последнја со Митјуланд, која смо могле да се поздравимо од ове публике ту у Македонија. Одите неколку ракометаки во Букурешт, па оно што не успеавте да го направите овде, ете, направете го таму следната година, па веројатно ќе биде успехот, еднакво ќе се радуваат и навивачите на Вардар. Па надам се да ќемо тоа остварите, али како сам веќе рекла, ја би највише волела да смо донеле пехар у Скопје. Па многу, па во некоја следна прилика, може би да. Тоа ќе се исполни. Може.